Opšto postoješe obid да се реформира законодавството за да се усугласи со принципите на Европската унија и стандардите за слободата на изразување и комуникациите, особено од Венецијанската комисија, кој што е интересен процес за Македонија, особено честитам на фактот што клеветата беше декриминализирана и трансформирана во граѓанска акција од страна на оние кои што биле навредени. Меѓутоа, како кажав ова, исто така имам впечаток дека правната рамка на Македонија општо е многу позитивна, има некои закони кои што се уште ме преокупираат, а има и закони кои што се во процес на дискусија, како што е законот за медиуми, кој што тесно ќе го наблюдувам. Меѓутоа, општо би рекол дека проблемот на Македонија не е во законодавството. Македонија има многу позитивно законодавство, има слобода на изразување и слобода на печатот како уставно право и има различни гаранции кои што возможуваат слобода на изразувањето. И причината за подобрување на технологиите како што е процесот на дигитализација кој што се заклучува, тие генерираат поголем пристап кон конективност со интернет и тоа се се позитивни случувања кои што ги препознавам и честитам за нив. Меѓутоа, открив и нешто уникатно во Македонија што многу ме загрижува. Честопати постои неповрзаност помеѓу законодавството и политиките. И се остава впечаток дека она што се случува во смисла на реалноста на случувањата е во противречност со законодавството. Да завлезам конкретно на 2-3 многу брзи прашања кои што сакам да ги презентирам во овој заклучок. Првото е дека слободата на печатот и заштитата на новинарите, иако професионалното новинарство е признато, сепак на почетокот во законот за медиуми имаше обид да се ограничи новинарството кој што сега барем, сега за сега не се спроведува, законот се уште се дискутира, меѓутоа постоеше обид да се воспостави регулаторно тело за новинарство кое што не е прифатливо никаде во светот или да се воспостават ограничувања како што е фактот дека треба да имате професионален степен или титула за да може да бидете номирате. А новинарството е најслободната од сите професии за да зборуваме за слободен печат. Никогаш не треба да има услови на професионални дипломи, ломи и на титули, не треба никогаш да има услов за формирање на професионална асоциација, иако тие се погоди згодни, меѓутоа никогаш не треба да се наметнуваат како услов и не треба никогаш да има услов да се регистрирате кај органите за да добиете идентификационен брон. Сите три услови може доброволно се направат и може да се позитивни, меѓутоа секако не смее да се наметнуваат како предуслови за практицирање на новинарството. Верувам дека постои низа настани на напади врз печатот, особено врз критичкиот печат. Да споменам на почетокот затворањето на телевизијата А1 и конгломератот на другите медиумски елементи во тој медиумски конгломерат кој што го сочинуваше, ја сочинуваше А1 телевизијата. Знам дека се одвивала кривична постапка и го споменав тоа, меѓутоа тоа е кривична постапка што се занимава со денешниот систем. Јас не сакам да коментирам за тоа, меѓутоа мојата најголема загриженост беше употребата имаше прикажување на непотребна сила од страна полицијата и тоа се чини како застрашувачки фактор против телевизијата која што ги критикувала владините ставови и потоа неколкуте новинари на крајот затворањето на телевизијата. Корпорацијата А1 понудила да се ги плати долговите во рати. Ова понуда била одбиена, платјањето морало во целост да се изврши и така тоа завршило со затворање на оваа телевизиска станица. Како што кажав, без да завлегувам во кривичното право, тоа не ми е мандат и нема да коментирам за судењето и за процесот, меѓутоа сакам да споменам дека не е добро да се види еден од најкритичните медиуми, кој што е канал на телевизија или други форми, да се затвори со големо присуство на полицијата и последователно со наметнување на економска казна за судењето.
Постои подеднаква преокупираност со новинарите и новинарите со кои што разговарав во врска со смртта во сообраќајна несреќа на собственикот и директорот на списанието Фокус, кој што е уште еден критичко списание кој што веќе не се издава, што повторно многу лошо изгледа за една земја каде што се затвора друг медиум. Ова беше прикажано пред мене од властите како едноставна несреќа и дека не треба да има истрага, меѓутоа мојот став беше и се уште е дека ако има постои некакво сомневање и знам дека роднините и колегите на овој уредник имаат сериозни сомневања за тоа како се случила оваа несреќа, секако тој загинал во сообраќајката, меѓутоа таа може да биде намерно испровоцирана доколку тоа е случај. Ова несреќа се случила ноќно време без сведоци и таа заслужува целосна истрага. Државниот обвинител ми кажа дека воопшто немало истрага, затоа што на почетокот добил докази дека тоа е едноставна несреќа и дека овој човек починал во несреќата. Секако дека починал, меѓутоа важно е да се документира кои биле причините за тоа и како се случила таа несреќа. Ако имало само мал сомнеш меѓу јавноста, без оглед дали е легитимен или нелегитимен, ако постои таквиот сомнеш затоа што бил новинар, многу контроверзен во однос на сториите што ги истражувал и што ги документирал, тоа заслужува да добие кривична истрага. Ова прашање го покренав пред Врховниот суд, пред Министерството за внатрешни работи за правда и пред Државниот обвинител. Сите ни го кажа истото дека ова несреќа не се истражува кривично затоа што се чини дека е сообраќајна несреќа. Се чини дека постои страф околу истражување на овој случај и страф да се открие. Неколку новинари ми кажа како утврдиле одредени настани и докази кои што ги добиле и дека тоа може да им даде трага, барем да предпостават дека се случили и други работи. Многу е важно да се продолжи ваквата истрага и да се има државен обвинител кој што ќе се назначи за целосна кривична истрага за да се види. Барем не знам како ќе биде резултатот, меѓутоа мислам дека вреди да се расчисти доколку постои облак на сомнеш, да се расчисти воздухот. Уште два случаја. Првиот е новинарот кој што е во притвор за наводно идентификување на заштитен сведок во друга кривична истрага каде што всушност, тоа што го правил овој новинар според своите колеги, документирал и истражувал злоупотреба на програмата за заштитени сведоци. Значи, повторно ми се чини дека не постои причина за неговото притворање. Може да продолжи процесот, фазата на истрага може да продолжи, целата постапка може да продолжи, меѓутоа без новинарот да биде притворен. Притворот треба да се користи само против некој кој што извршил многу опасно кривично дело, тероризам или масовна употреба на насилство или некој кој што може да побегне од правосудниот систем. Ова не се услови и всушност судијата кој што го наредил неговото притворање на писмено ставил дека тој може да го да влијае врз јавното мислење, тоа е го дал како режина. Секако дека е така, тоа го прават новинарите и тоа не треба да изненади ни еден судија. Побарав дозвола да го посетам што ми се чини природно за еден известувач за слобода на печатот и на изразувањето да го посетам во затвор, меѓутоа ми беше одбиено барањето од страна на судот, кривичниот суд, што повторно мислам дека е погрешно толкување на законот затоа што генерира чувство на неказнивост на државните постапки и чувство на тоа дека државата не е транспарентна и дека се обидува да одржи одреден степен на тајност и заговор. И конечно, четвртиот случај е новинарот кој што се гони за граѓанска одговорност затоа што објавил изјави кои што ги дал поранешниот амбасадор на Македонија во Чешка Република, кој што ги вклучува тајните служби на Македонија, без оглед на случајот. Повторно, не ме интересира кривичниот случај, не коментирам за него, меѓутоа сакам да дадам коментар за фактот дека ова не е причина да имате случај за клевета против новинар, особено ако се работи за државни органи општо. Ни целиот свет не треба да има шанса да користат клеветата без оглед дали е кривична или граѓанска. Треба да се спроведе отворена истрага и да им се овозможи на новинарите да го практицираат новинарството. Всушност,
новинарот е замолкнат, а исто така списанието фокус е замолкнато. Значи, во заклучок би рекол дека елементите на вознемирување и на напад постои чувство во Македонија, дека, и тоа е моје мислење, дека постои атмосфера на заплашување против каква била форма на критички печат, кој што има конкретни прашања на истражување или критика против актуелните функционери во власта. Само неколку брзи коментари за други работи. Првиот е дека во заштитата на малцинствата и во другите ранливи групи, повторно говорот на омраза и дискриминација, го препозна фактот дека постои разновидност и малцинствата имаат пристап до форми на комуникација, што мислам дека е важно, и честитам на државата Македонија. Меѓутоа, исто така, видов дека постои тренд на хомофобичен вид на говор. Двајца министри од кабинетот дале изјави кои што имаат хомофобичност, преиспитувајќи ги луѓето со поинаква сексуална ориентација. Ова е неприфатливо во кој било дел од светот. Ниедно лице не смее да се дискриминира на основа на раса, вера, етничка припадност, култура, јазик, инвалидност или сексуална ориентација или род. Мислам дека е важно сите држави да ги укинат сите форми на дискриминација, вклучувајќи ја и оваа форма на дискриминација. Ни беа приложени докази од различни организации на хомосексуални групи дека биле вознемирувани физички на демонстрациите за толеранција, дека седиштето на во Трската чаршија било нападнато без заштита од полицијата и органите. Мислам дека е ова важно да се запре овој тренд во моментов пред да прерасне во голем говор на дискриминација, и пред сето тоа да стане политичка ориентација за да се изгради доследност во врска со хомофобичните прашања. И конечно, прашањата на хомофобија има тенденција да влијат и врз родовите прашања, затоа што ја зајакнуваат идејата за општество доминирано од мажи, кое што ги замолкнува луѓето со поинаква сексуална ориентација или ги замолкнува жените и генерира поинаков поглед. Ова се моите почетни наоди. Мислам дека е важно законот за медиуми, кој што се уште е на дискусија во Министерството за комуникација. Имавме долг разговор и се наоѓа на вебсайтот, и тој покажа дека се отворени за повеќе коментари, и јас предложив дека треба да се остави отворен овој закон на вебсайтот за коментари, меѓутоа треба да има и процес на консултации пред да се испрати во парламентот, затоа што овој закон за медиуми е од пресудна важност за заштитата на новинарите во иднина, и новинарството треба да може да се практицира без чувство на заплашување и со апсолутна независност. Значи, уште неколку работи овде беше и преокупација, бевме загрижени околку минувањето на рамнотежата во Советот за радиодифузија. Може да го дискутираме тоа во нашите прашања одговорни, меѓутоа општо би рекол дека сега е време да се седне и да се поразговараат овие прашања од законодавството, кои што се уште се во дискусија и чекаат на донесување. Во заклучок, мојата генерална перспектива е дека Македонија, општо земено, има прогресивно законодавство, меѓутоа не нужно и прогресивна практика на политиките во реалноста, каде што јас повеќе гледам став на заплашување спрема новинарите кои што се критични или кои што се занимаваат со истражувачко новинарство, или без оглед дали се работи за хомофобични говори. Значи, се уште треба да се увидат и слободите на изразување во другите сектори на општеството.